Она што ме измотивира да се кандидирам е безизгледноста која ја осеќам на секаде во обштеството. Цврстиот став личен дека ако не тргнеме сега не можеме да се оправиме за наредните 100 години, односно ако тргнеме сега ќе ни треба 25 години да се вратиме во моментот 91-во самостојувањето. Исто така, гледајќи ја структурата на политичките лидери кои се истите, кои што се вртат 26 години, сметам дека тоа се оние кои не доведоа во состојбата во каде што сме со своите политички или неполитички одлуки. Исто така, овој ми го одбрав затоа што моето длабоко лично убедување е дека после 40-тата човек веќе има доволно животно и работно искуство за да може да одговори на предизвиците и да одолее на притисоци и да донесува самостојни одлуки. И воедно, без перспективноста која што ја гледам во обштеството, а посебно моментот кога се затворија вратите за граѓанското општество во преговорите помеѓу политичките партии во еден толку клучен миг за државата за да застане на своји нозе и да го почне својот почеток од почеток. Со кои проблеми и предизвици се соочува еден независен кандидат во дадените услови, во моментот во Република Македонија, со оваа политичка криза? Така, значи, во моментот кога тргнав да ги поднесувам образците за собирање на подписи, како за иден независен кандидат за пратеник во Собранието на Република Македонија, некако скоро сите беа изненадени од таков чекор. Како што ми кажа, во службите нема да потенцирам каде и кој. Првиот сум кандидат во 25 години самостојност на Република Македонија како независен кандидат кој што собира подписи за пратеник. Настрана оние кои што станале независни или откако биле изберени од политички партии. Бев фрапирана од тој податок. Воедно самите единици, подрачни единици на Државна изборна комисија беа целосно неподготвени за еден ваков чекор и еден ваков кандидат. Многу е тешко за еден независен кандидат да се избори, да ги собере тие 1000 подписи. Пред малку добив информации дека во некоја држава, не знам дали ја спомна Америка, дека се потребни 100 подписи за председател, за нели да се кандидира како независен кандидат. Меѓутоа, овде во Македонија ви треба 1000 подписи за пратеник да се кандидирате, да соберете, а тоа е едно мало село, или да речеме четвртинка од помал град. Што е речиси невозможна мисија која ние, јас верувам дека ќе ја оствариме, затоа што дури тврдат, вие тоа невозможно е да го сторите, а секогаш невозможните мисии ми биле предизвик. Воедно, можам посебно да потенцирам дека системот е така направен да на вистина е невозможна мисија да успее еден таков кандидат, посебно затоа што за една општина, во една општина се собираат подписите за 4 општини. Па, например, во Чаир се собираат подписи за Чаир, за Бутел, за Шуто Оризари, за Чучер Сандево, значи 4 општини во една општина, што е целосна недостапност за граѓаните да го дадат својот подпис дури и да са. Се останува на пријатели, познаници, дури и недостапноста до телевизиите и до медиумите да се прошири информацијата дека воопшто има независен кандидат е пречка во оваа фаза на изборниот циклус. Зошто? Например, по мене, самата Државна комисија би требала да ги извести медиумите дека во таа изборна единица едноставно да овозможи фер услови, нели за надпревар, кој што ние ги немаме, ниту за програмата која што ја застапуваме, ниту кои се кандидатите на листата, ниту пак можеме да истакнеме во медиумите каде, на кои места се собираат подписите. Какви се вашите очекувања? Какви се вашите барања до институциите и по широката јавност сега за овие избори? За овие избори, моите барања се да ги соберам тие 1000 подписи, институциите да ми овозможат собирање на подписи во сите 10 општини од изборната единица 2, па макар и едно лице само да се подпише, затоа што тоа се фери рамноправни услови на еден независен кандидат за пратеник. Значи, се она што се јавува како аномалија, во наредниве, да речеме, 24 часа да го отстранат, за да во овие 5 дена кои што останале или 6 не овозможат колку толку нормални услови
за надпревар и работа за да ја реализираме нашата, да речам, цел да ги собереме тие 1000 подписи, затоа што верувате дека нашата програма е диаметрално различна и ние стоиме за сето она што го говориме. Независно од тоа дали ќе влезете во политичката трка или не, јас ви посакувам успех. Кои се вашите очекувања? Каква политичка борба ќе имаме на овие избори? На овие избори предпоставувам дека се ќе биде исто како порано што било. Не очекувам некои тектонски пореметувања. Може би единственото тектонско пореметување сега упад во системот сум јас, затоа што едноставно како сите да се изненадени очекуваа уште во старт да се откажам, не се откажувам. Значи нема да се откажам, па макар да соберам и 100 подписи, битката ќе водиме до крај, односно до недела 6 ноември до 19 часот. Нема да ги купуваме подписите, не даваме празни ветувања, не ветуваме работни места. Единствено на која се потпираме е нашата програма и нашиот интегритет.